Финансиската транспарентност на општините е значајна од два аспекти. Информирање на граѓаните за која намена се трошат буџетските средства, но и нивно вклучување во процесот на креирање на локалниот буџет и политики. За граѓаните, тоа значи локални политики што одговараат на нивните приоритети и потреби. А за општините? Транспарентноста е важна затоа што на тој начин се зголемува довербата на граѓаните во локалната самоуправа, а тоа пак помага општината паметно и корисно да располага со јавните финансии. Само со транспарентност и отчетност може да оправдаме нашата доверба кон гласачите и само така во иднина може да одиме сите напред. Транспарентноста на ЕЛС сметам дека е одредена пред се од интересот на граѓаните, но и од капацитетите на градоначалникот, советот и администрацијата за транспарентно работење. Општина Центар во континуитет одржува така наречени буџетски форуми, на кои граѓаните во соработка со општинските служби го креираат буџетот за наредната година, но и се информираат за трошењето во минатите години. На тој начин, суштествено го зголемуваме непосредното учество на жителите во процесот на донесување на самите одлуки. Во Општина Центар сите трошења се јавни и објавени на нашата веб страница, секако и на јавните гласила. За да нема недоразбирање со даночните обврзници, редовно ги објавуваме кварталните буџети на секои 3 месеци и секако и крајните буџети, завршната сметка на крајот на самата година. На нашата интернет страница имаме посебна категорија каде што даваме објаснување на предлог буџетот, на завршната сметка и објавување извештаи од спроведени јавни консултации. Токму овие активности ни помогнаа уште подобро да видиме кои се потребите и барањата на граѓаните и како да ги насочуваме средствата со кои располагаме. Резултатите од анализата на Фајнанстинг покажаа дека општините кои имаат помала зависност од централниот буџет, помало учество на парафискалните давачки во вкупните приходи и поголема реализација на планираните средства имаат поголема веројатност да бидат транспарентни.